Брдо кај Кралњ завиено во магла, денеска уште од утрото, како увертира во политичката магла со само малку европско сонце, што доаѓа како заклучок од денешниот самит на ЕУ, Европа, Западен Балкан. 27 шефови на држави или влади, плюс шестемината од регионот, во која и Македонија, тоа се Србија, Црна Гора, Босна, Косово, Албанија, на самитот на ЕУ регионот, под покровителство на Словенија донесоа заклучок кој ништо не ветува, но остава простор за еднината на Балканот во Европската Унија. Поентата на оваа декларација е дека и европските скептици на проширувањето, изјемите што претендираат во ЕУ, можат да бидат и задоволни и незадоволни, зависно од тоа како ја читаат оваа декларација. За Македонија секако останува прашањето со Бугарија. Бугарскиот премиер Румен Радев овде во Брно по средбите со Заев и фон дер Лајен изјави дека очекува подпишување на билатерален протокол со Македонија во почетокот на ноември. Во тој протокол според Радев точно и прецизно да се напишат обврските што Македонија ќе ги преземе, но и признавање на историската вистина како што беше тоа направено со Грција. Проблемот со Бугарија, како што рековме, останува, но што се однесува до целиот регион, пораката барем символично е обединувачка, иако уште вчера вечерта грчкиот премиер Мицотакис упати една прекорна порака до своите колеги дека ваквата декларација наликува на она од Солун, од која минаа ни помалку ни повеќе 18 години. Што направивме од тогаш, ги праша Мицотакис своите колеги, алудирајќи на одговорот за Балканот многу малку. Словенија се потруди на овој сами да избокцува и повеќе, очигледно во рамки на своите моќи. Во Брдо, за телевизија 24, Младен Черековски.